Жителите на Булачани пријавиле дека водата која ја добиваат во домовите има синило и шири непријатна миризба. Случајот бил пријавен во Министерството за внатрешни работи, а Центарот за јавно здравје веднаш излегол на терен за да земе мостри. Каква е состојбата со водата денеска во водоводната мрежа, но и ставот на жителите? Овие информации ни ги пренесува колешката Тамара Марковска, која од рано утрово се упати кон Булачани по одговори. Тамара, запознати ли се граѓаните за тоа дали и со каква опасност биле изложени изминативе неколку дена? Така, Александар, се наоѓаме во скопското село Булачани во општина Газибаба. Откако последните неколку дена на социјалните мрежи имаше низа поплаки дека водата има непријатен мирис и вкус, ние дојдовме тоа да го провериме овде на терен. Граѓаните кои ги сретнавме на почетокот велеа дека се задоволни од тоа каква е водата, односно велеа дека водата е нормална и дека тие ја пијат без проблем. Но подоцна, како повеќе се упатувавме и шетавме во селото, сретнавме други граѓани кои се пожалија дека водата е загадена, односно дека уште од понеделникот тие забележале дека водата има некој непријатен мирис, исто така и чуден вкус. Велат дека поради тоа тие завршиле и во болница, односно имале и стомачен вирус. Сите подетални информации околу загадувањето на водата во селото Булачани слушаме од анкетата во продолжение. Водата пред три-четири дена на понеделникот према вторник беше загадена многу, што не беше за пиење. Имаше, се осеќаа некои хемикалии внатре, 100% може да беше загадена, не знам со што. Да, така да, после тоа, еве, ја, на пример, добив вирус некој. Не знам од каде, дали од водата, стомачни тегоби имав. Дали дојдоа надлежните да испитаат водата? Кај мене не дошле, него, еве, видов на телефон дека претседателот на местна заедница дал да не се пие, од 17 часот има изјава дадена, да не се пие, да се користи како техничка вода, што значи била загадена. Пошто не пијам, не можев да ја приметам дека, овај, дека водата нешто не е вред. Меѓутоа ми се јавија луѓе и морав да интервенирам. На комшија одма му се јавив, немој да пиеш, водата била загадена. Во проблемот во што било, не знам, сите кажуваат дека нешто смрдало. Е, сега ние почнавме да испитуваме, нели, ја се пуштив во помош одма, пошто знам вентили, знам све. Буквално да видиме кај е, што е, како нешто се случило, што се случило, не знам, ја претседателот му се јавив, он бил трета смена, меѓутоа, после ми се јави, му реков, пријави полиција, пријави Министерство за здравство, пријави секаде да видиме што е проблем, ќе се потруеме, нели, граѓаните ќе се потруе. Ја не обвинувам ово и оно, меѓутоа, дај да видиме кај сме, што сме. На 12.3.2025 година во 21:30 часот во СВР Скопје од јавното комунално претпријатие Газибаба било пријавено дека од 22 часот на 8.3. до 7 часот на 10.3. во Булачани населението и вработените забележале дека водата има променета боја и миризба. Ова стои во соопштението на МВР, кои велат дека сѐ уште преземаат мерки за расчистување на случајот. Александар, за наредното информативно издание во 15:30 најавувам дека ќе имаме повеќе детали, ќе поразговараме со Центарот за јавно здравје да видиме што покажувале нивните испитувања кои ги направиле од примероците кои ги земале од водата овде во Булачани. Александар? Така е, Тамара, ќе ги почекаме и извештаите од Центарот за јавно здравје да видиме што е причината за ваквото загадување и дали е оправдана реакцијата на жителите на Булачани.